Добродојавте на тие што дојдете малце покасно. Да е? Минатата недела почнавме со една кратка серија, двонеделна серија, која се нареков во вирот на животот. Во вирот на животот. И почнавме со таа слика на совршена бура. Знаете, совршената бура е термин кој се користи за метеоролошка појава, која е предизвикана од ретка комбинација на временски појави. Тоа не го измислив јас, тоа е дефиниција од интернет. Така е звучи малце. Значи, се поклопуваат многу аспекти во некои временски непогоди и се случува, се создава една совршена бура. Мислам дека има еден таков филм кој се вика Perfect Storm. И на сликата, ако се сеќавам, има само едно бродче, како на еден огромен бран кај што се наоѓа и е многу страшно. Поемот совршена бура подразбира непредвидлива и разорна сила. Поемот станува синоним кога нештата излегуваат од контрола. Например, кога светот запаѓа во некаква финансиска криза, вика доаѓа совршена бура. Совршена бура е фраза која се користи за да се објасни исто така и некои кризи низ кои минува човештвото. Едноставно, тој термин се користи совршена бура. И верувам дека можеби сега кога го користам овој термин и кога го правам соодветен за животот, верувам дека можеби ми доаѓаат во главата некои сеќавања, некои моменти во кои можеби сте биле во некаква совршена животна бура, во некој виор во животот. За токму такви моменти сакав во ова серија да зборам. Минатата недела почнавме токму со еден краток преглед на совршената бура, благодарам, во која се наоѓаме ние сега. Секогаш и во секоја епоха. Прашањето за Исус предизвикува совршена бура. Прашањето за Исус секогаш предизвикува совршена бура. Читајќи Евангелијата и анализирајќи малку историски за локацијата каде живее Исус, можеме да видиме дека тој се наоѓа буквално во средиштето на таа бура. Неговото општество се наоѓа во една таква ситуација. Од една страна го имаме Рим. За Рим нешто знаеме, ако сме учеле малку историја, ќе знаеме дека било огромно, силно царство, немилосредно царство, кога римјаните го величаат Цезарот, и како ги читаме галските војни, ќе видиме дека таму Цезарот убива милион луѓе и друг милион поробува. И тоа е славата на Рим. Разбирате? Значи тоа е за едно такво царство зборам. Не зборам за демократско, не знам ова што сега тоа зборев, викам фала Богу што живееме во оваа епоха, пошто ако не живеевме во оваа епоха, значи друго царство кој да е до нас доаѓа, те покосува и ништо не останува од тебе, кој сакаш биди. Нема човек кој права, нема ништо од тоа. Рим било едно такво царство, освојувачко царство. Од друга страна, од една страна Рим, од друга страна царот на Израел. И тоа е една многу чудна состојба. Иначе по правило, ако има еден цар, не може да има друг цар. Разбирате, не постои такво нешто. Значи сите тие, ако сте гледале англиски филмови од историјата, ќе видите дека кога има еден цар и се појавува претендент за друг цар, тоа е борба на живот или смрт. Затоа што царството, монархијата е апсолутна, мора еден да има владата. Тоа не е демократско мнозинство на избори кои се бира. Значи тоа е цар, или е овој цар или друг цар, толку. Друг нема. Е во оваа сезона во која живее Исус и во една чудна состојба. Од една страна Рим владее, императорот е апсолутен, од друга страна Израел има еден посебен статус и му е дозволено да има цар. Многу чудна состојба. И некако замислете под каков притисок се наоѓа тоа население таму. Треба да плаќа кој на колку даноци, верноста на која даваш, од тоа зависи многу, на кој си предаден во целост, многу зависи од тоа. Имате многу предавници во тој момент. Матеј, например, овој што го пише во Евангелието, затоа што бил цариник, тој е предавник, точка. Он е подолен од куче во општеството, во еврејското општество. Сакам да кажам, притисокот е огромен. И Исус живее во еден таков клинч, политички, општествен, каков и да е. Од трета страна имаме уште еден момент, а тоа се верските водачи кои инсистираат на радикален живот и кои уживаат голема народна власт. Има цар и царот е важен во ред,
Но верските водачи за евреите се некаква извршна власт. Верските водачи се овие кои ја споведуваат правдата во своји раце. Тие кои кажуваат што е правилно, што не е правилно. Исус се наоѓа во виорот на неговиот живот и тој лично е предизвикан од сите три страни. И то најубаво може да се види вечерта кога тој е уопсен, кога му е судено и кога е распнат. Во оваа приказна, трите страни се свртуваат против Исус. Трите сили. Нема ниеден да каже, чекате бе да видиме што е работа. Трите сили трите непомирливи сили се сдружуваат и се свртуваат против Исус. Не постои начин на кој еврејскиот цар и представникот на императорот ќе се помират. Нема шанси. Ама во тој момент беа заедно. Не постои момент кога императорот, Рим и верските водачи да бидат заедно, но во тој момент беа заедно. И сите три страни се сдружија против еден човек, Исус Христос. Во суштина јас ќе ви кажам вака, многу се нема сменето. Многу се нема променето во светот. Каде да се наоѓаат Христовите следбеници, нивки зафаќа некаков виор постојано. Постојано. Кога дуваат силни ветришта во животот, то може да биде културата во која живееме, која изобилува со идеолошки војни. Нема да навлегувам во тоа, минатиот пат зборев, така да ако сакате повеќе информации, слушате минатата проповед. То може да биде некаква политичка ситуација во која се наоѓаме, која притиска од нас да завземеме некаква страна. Може да биде било што. Нашето најголемо искушение во тие моменти, ќе биде искрен, како христијани или како луѓе, нашето најголемо искушение е да ги поедноставиме работите, да ги симплифицираме. Знаете, пошто светот е многу сложен, а за да избереш страна, ти не можеш да ги земеш сите варијабли во предвид. И ние сме склони кон симплифицирање, кон поедноставување на нештава, затоа што совеста нема да ни е мирна ако избереме погрешната страна. Останува не ти е мирна. Значи, ги поедноставуваме нештата на разбирањето и лековерно застапуваме една или друга страна. Без при тоа да одбереме внимание дека лојалноста кон било која страна не значи стоење на страната на правдата. Тоа не значи ништо. Светот е малку покомплициран од колку што изгледа. Многу покомплициран. Јас обично кога луѓето завземаат било каква страна во овој свет, јас ќе кажам вака. Знаете, есхатолошки гледано, библиски гледано, секое царство на овој свет, секое царство без исклучок ќе се крене против царството на Исус. Точка, без исклучок. Кој царство и да е. Разбирате дека царството го користам како алегориски опис на државите, на убедувањата, на верувањата, на што и да е. Секој ќе се крене против царството на Исус. Точка. Затоа нашиот повик во еден таков вир во животот е да се вратиме кон изворот, постојано да се враќаме кон изворот. А кој е нашиот извор? Нашиот извор е писмото, кој го открива Бог и неговата намера со овој свет. Тоа е на некој начин еден наш индивидуален предизвик. Јас ви кажав дека една од тие работи со кои Израел библиски се соочил веднаш после првата генерација кои излегли од Египет, после тие 40 години на сведочење на чуда кои се случуваат, првата генерација во ветената земја вели вака: го заборавија Бог и ги заборавија делата кои Господ ги направи. Точка. И се свртија секој како ќе му текне. Јас не мислам од една страна дека тие онака интелектуално заборавале што се случило. Јас верувам дека сите тие кои верувале таму и кои живееле во тој момент имале баби кои ги раскажувале сите тие приказни по 100 пати. Знаете, баба ако ја чуете за некои приказни од неизвинето детство, 100 пати ќе кажат една иста работа. Посебно дедо ми сега, кој ќе отидеме, па мисля дека последните 50 пати исти приказни ги слушам, затоа што ти му се умилени, ти му се интересни работи на дедо ми, или некои мачни работи кои тој ќе ги раскаже. Јас верувам дека таа генерација која била во ветената земја ги слушале приказните за Бог, како разделувањето на Црвеното море, маната од небото. Тоа не е можно таа приказна да не ја раскажеш. Значи не е можно да се сведок на такво нешто, а да не го раскажеш тоа. Нивните сеќавања, нивниот заборав
не се должи на информацијско заборавање на нештата. Туку заборавиле зошто се случили тие нешта, кој бил оној кој ги предизвикува тие нешта и која била целта зашто тие луѓе поминале низ еден таков пат и за која цел се повикани во таа една нова ветена земја. За тоа се должи заборавот. И верувам дека често пати во нашиот живот тоа ќе се случува. Често пати ќе забораваме Бог што направил за нас, што не спасил Бог. Не дека ние информацијски ќе го забораваме тоа, ама ќе го ставиме по страна. И ќе кажеме, па добро, помина тоа. Идемо дале. Додека не се случи повторно нешто катастрофално. Тоа е некој наш индивидуален предизвик. Секој се бори со тоа. Јас се борам со тоа. Господ, имам чувство како постојано да ме враќа на истиот тест, додека не го научам како што треба. И секогаш однова и однова е болен тој тест. Многу тешко е. Например, за мене, еден од потешките тестови е чекорот на вера. Ки се кажеш, па добро, ти си пастор, как може да имаш проблем со верата? Ете има. Јас сум скептик по природа. По природа сум скептик. И кога Господ ме тестира да направам чекор на вера, тоа ми е многу тешко. Многу тешко. До сега сум направил 100 чекори на вера. Јас, тука што стојам на ова место, сум жив доказ за Божјата верност. Но одново, тестот кој го превземам за чекор на вера не е лесен. Господ ме предизвика додека не запамтам вистински дека чекорот на вера е многу важен. Тој е мојот индивидуален предизвик. Тоа верувам дека е вашиот индивидуален предизвик и повик кој го имаме како луѓе, христијани, како оние кои сме повикани во Божјото царство. Но кој е предизвикот и повикот кој го имаме како црква? Сакам да размислам во овие граници сега, како црква. Што црквата треба да представува во овој свет? Што црквата треба да носи во овој свет? Јас би сакал да почнеме од некаде. Ќе прочитам Римјаните, 8 глава, 1 до 9 стих. Ќе ви кажам вака се, ако бевте тука на роденденот, тоест на годишнината од црквата, кога црквата ме изненади, кога тимот ме изненади со едно прекрасен поклон, што ми даде една убава книга, па да ви кажам дека инспирацијата за оваа порека ми дојде токму од таа книга. Додека се читав, видов дека Господ стварно ми зборуваше она што требаше да го зборувам, она што некако како идеја го имав пред многу недели, Господ сега го канализираше преку овој текст што го читав во оваа книга, затоа што тој е коментар токму на оваа глава од која требаше и да проповедам. Римјаните, 8 глава, 1 до 9 стих вели вака. И сега нема никакво осудување за оние кои се во Исус Христос, зашто законот на Духот, кој дава живот во Христос Исус, ме ослободи од законот на гревот и на смртта. Она што законот не можеше да го направи, бидејќи беше ослабен поради телото, го изврши Бог, испраќајќи го Синот свој во тело, подобно на телото на гревот и како жртва за гревот, тој го осуди гревот во телото. Текстот е малку комплициран, само да знаете, ама ќе навлеземе во нештата кои се важни. За да се исполни заповедта на законот во нас, кои живееме не по телото, туку по духот. Зашто оние кои живеат по тело, копнеат за телесното, а кои живеат по дух, за духовното. Копнежот за телото е смрт, а копнежот на духот живот и мир. Зашто копнежот на телото е непријателство против Бога. Тој не му се подредува на законот Божји, затоа што не може. А оние кои живеат по тело не можат да му се допаднат или да му угодат на Бога. Вие живеете не по тело, туку по дух. Само тогаш ако Духот Божји живее во вас. Ако пак некој нема Дух Христов, тој не е негов. Амин. Амен. Како и во првиот псалм, апостол Павле ни открива една основна вистина за човечкото постоење. Постојат две состојби на човекот. Трета нема. Постојат две состојби на човекот. Нема среден пат, нема трет пат, нема трета опција. Библијата неуморно инсистира на тоа. Или си со Бог, или си без Бог. Или твојот ум е на телесното или на телото, или твојот ум е насочен на духот или на духовното. Или твојот ум неуморно размислува за нештата кои се во светот, или твојот ум размислува за нештата во духот. Трет пат
Нема. На што е насочен твојот ум? Ајде една мала анализа. На што размислуваме постојано? Знаете, тоа е една мала или едноставна вежба. Дали размислувам за мојот свет и сум преокупиран со тоа, или размислувам за Божиот свет и сум преокупиран за тоа? Дали размислувам за мојата волја, за тоа што мене треба да ми се случи, за тоа што мене треба да ми се исполни, тоа што мене ме прогонува, тоа што мене нешто ми се случува, или размислувам за Божјата волја, за неговите планови, за тоа што Бог го сака во овој свет. Што има лошо во мојот свет и во мојата волја? Ќе си кажете, па добро, што има лошо во тоа? Јас ќе ви кажам вака, нема ништо лошо во тоа. Проблемот е друг. Има еден друг проблем. Сите тие некои копнежи што ги имаме внатре во нас. Не зборувам за тие некои испревртени страсти, зборувам за копнежи, вистински копнежи за мир, за радост, за љубов, за исполнетост, за оствареност. Тие се основни нешта по кои копнееме. Однос, вистински однос. Тие нешта се прекрасни и тие верувам дека се како едно ехо од самото создавање на човекот. Ехо внатре во нас, копнееме по нешто многу подлабоко. Копнееме по нешто вистинско. Но често пати го бараме на погрешна адреса. Или го бараме, сакаме да ги исполниме тие копнежи со нешта кои не може да ги исполнат. Ако тргнеме по патот на исполнување на нашата волја и на нашите желби, реализација на нашиот свет, порано или покасно ќе разбереме дека не постои нешто во овој свет што може овие желби и пориви да ги задоволи. Защо не постои. Ја не сум пробал се во животот, ама има такви што пробале се. Еден од тие, онака што стално го цитирам, е Джим Кери. Глумецот Джим Кери. Вика, многу сака сите од светот да добијат се што ќе посакаат, да примат или да искусат се што замислувале, да видат и да разберат дека не е тоа. Ако некој поминал низ едно такво патешествие, тоа е Джим Кери, мислам. Буквално одавање и на парите, и на страста, и на задоволствата, на што и да е. Не е тоа. Порано и покасно ќе разбереме дека ништо не може да ги задоволи тие пориви и потреби кои ги имаме. Многу луѓе кои тргнале по тој пат се изгубиле во стихијно страдање и разочараност од она пошто трчале. Наставно гледаш дека нема крај на таа трка, нема крај на патот. Нема крај, нема дестинација. Има една стара народна приказна која се ја гледа во контекст на овој проповед од починатиот Ѓорги Колозов, ако сте ја гледале, за окото сте ја гледале, приказната за окото. Многу е јака приказна. Приказната во која овој што е сиромашниот оди кај царот и на некој начин се клади да видиме што ќе го со што ќе го задоволи окото. Колку злато е потребно за окото да се задоволи. И го става окото на кантарот на едната страна, а царот трупа злато на другата страна и никош не е доста. После става грудка земја и да не ја кажам приказната. Човечкото око е ненаситно. И тоа верувам дека сите го знам од искуство. Во нашата волја има нешта кои ништо во овој свет не може да ја задоволи. К.С. Луиски каже вака: ако има пориви и желби во тебе кои ништо во овој свет не може да ги задоволи, веројатно сме создадени за еден друг свет. Ние сме создадени за свет во кој Бог владее и во која неговата волја во нашиот живот ја носи полнотата која не е задоволена од ништо друго освен од Бог. И таа потреба ништо друго не може да ја задоволи. Размисли за себе сега. Што ја одложува твојата предаденост на Бог? Во кои аспекти од животот имаш задршка? Имаме сите ние можеби некаква задршка. После кои нешта во животот, откако ќе ги достигнеш, сметаш дека ќе се предадеш на Бог целосно? После кои достигнување во животот или искуства во животот, мислиш дека ќе кажеш доволно е. Сега ќе направам чекор на вера. Кои се тие нешта кои ти стојат пред чекорот на вера? Јас имам моја листа. Вие треба да имате своја листа. Јас се знам мојата листа која. Интересно е да се размисли од каде доаѓаат таквите мисли кај нас.
Ваквите мисли секогаш откриваат, барем кај мене, еден скриен сомнеш, дека некој да се предаш на Бог, значи да бидеш нереализиран. Или да мора да се откажеш од нешто што навистина го сакаш и те исполнува. Имаме сомнеш дека Бог има всушност добри намери за нас. Имаме сомнеш во тоа. Дека можеби Божите намери од нас, за нас не се да бидеме исполнети со мир и со радост, да бидеме задоволни. Некако такво чувство имаме. Апостол Павле со мудроста која му е дадена ни открива крајната дестинација на тие два правци во животот. 6 стих кој го читавме, вели вака: копнежот по тело е смрт, а копнежот на дух е живот и мир. Копнежот на телото, со други зборови, води до смрт, танатос. Тоа е грчкиот збор кој апостол Павле го користи тука. Смрт значи танатост. А што значи танатос? Не знам што представува за вас смртта. Во овој контекст, танатос значи антиживот. Спротивно на животот. Тоа не е умревме и не постоиме веќе. Не, тоа е тоа е живот, тоа е правец во животот во кој одиш кон непостоење, постојано до самиот крај, тоа е безкрај. Тоа значи танатост, антиживот. А копнежот на духот води во живот и мир. Живот, грчкиот збор е зои, или еврејскиот збор хаим, или непрекинат живот, исполнет живот. Живот во изобилство, кој е изобилен сега и во идниот свет. И мир, зборот мир кој е грчкиот збор еирене или агапе. Мислам дека зборот кој најубаво го преведува тој збор мир, кај нас би бил благосостојба. Манака во изворно значење, во цела полнота тој збор кој ќе се реализира благосостојба. Тоа е Божиот мир. Живот и мир. И доаѓаме до местото на нашите најголеми фрустрации. Местото на најголемите фрустрации се наоѓа во 7 и 8 стих од оваа 8 глава, каде вели вака: зашто копнежот на телото е непријателство против Бога, тој не му се подредува на законот Божи затоа што не може, а оние кои живеат по тело не можат да му угодат на Бога. Не е возможно да му се угоди на Бога со телото, со нашите постапки, со нашите сили, не е можно да му се угоди на Бога. Тој е местото на нашето најголемо разочарување. Не изгледа Бог многу примамливо, многу ли се допаѓа животот и мирот кој доаѓа од Бог, едноставно имаме една чекална во која го ставаме тој живот и викаме: чекај, само уште некои работи јас да ги завршам во животот, па тогаш ќе направиме чекор на вера. И знаете ли што? Доаѓаме до најголемите фрустрации. Доаѓаме до моментот каде што многу теолози ќе кажат за Евангелието. Евангелието во тој момент или ќе те приближи до Бог, или ќе те оддалечи до Бог. Jednostavno не е можно да остоиш на една безбедна дистанца од Евангелието. Не е можно. Или ќе те приближи до Бог, или ќе те дистанцира од Бог. И тогаш апостол Павле завршува со 9 стих, каде вели вака: вие живеете не по тело, туку по дух, само тогаш ако Духот Божи живее во вас. Тоа е една радикално различна состојба на постоење. Апостол Павле зборува многу за тоа што значи живот со Христос, живот во кој престојува Божиот Дух во тебе. Библијата употребува многу термини, како например наново раѓање. Библијата го употребува тој ново раѓање, тој термин. Раѓање од озгора. Во еден од разговорите кои Исус ги имаше со Никодим учителот, народен учител во тогашно време, тој зборува за раѓање од озгора. И Никодим не го разбира што значи тоа на почетокот, но со текот на времето го разбира. Библијата зборува за некакво духовно раѓање, духовно будење. Апостол Павле ќе каже дека ние сме и ново создание. Тоа е јазикот кој Библијата го користи за таа таква состојба на човекот кој живее според верата во кој пребива Светиот Дух. Понекогаш тој збор го користиме со леснотија. Јас сум ново создание. Тоа значи дека си различен од тоа што си бил. Или како што ќе каже N.T. Wright, тоа си ти, само уште повеќе и пореален ти.
Затоа што ние кои сме, без Бог сме како, знаете, како сенка од она што може да бидеме. И тој го користи, тој го испревртува тој момент кога вика, кога ќе посетиш некој пријател кој е болен, на смртна постела. И кога гледаш човекот како лежи таму, си кажеш, ова е сенка од тоа што овој човек беше. И вика, животот со Бог е во еден обратен смер. Кога ќе запознаеш Бог, ти сваќаш дека си бил сенка од тоа што ти вистински си уствари. Што Господ уствари те замислил како да бидеш. Ти кој си во целата твоја полнота, која во целост ќе се реализира во новото небо и во новата земја. Тој е јазикот кој Библијата го користи. Но сега и овде почнува таа преобразба во тебе, уште сега и овде. Како се случува тоа? Тоа се случува преку Божиот дух кој живее во нас. Божиот дух кој живее во нас. Кога кажам тука зборот духот, сакам да исклучиме некои работи кои можеби ги имате како дефиниција во главата. Не се мисли на некаква безтелесна состојба на човекот или на Каспер од цртаните филмови, духчето. Туку се мисли на Бог и на неговиот свет или неговото место на постоење со сета своја полнота и вредносен систем кој доправа доаѓа во целост. На тоа се мисли. Кога ќе се каже на духот, кога размислуваме за духот, за Божиот дух, кога размислуваме духовно, се мисли токму на овој свет. Не се мисли на нашето безтелесно постоење, се мисли на еден друг свет кој доправа доаѓа да се исполни во целост. Чиј вредносен систем тек и сега и јазик можеме да го прочитаме и да го доживееме овде преку Божиот збор, затоа што овде е најавен, реализиран преку црквата во светот. Како живееме како црква? Околностите во кои живееме се многу важни. Околностите носат разни ветришта и непогоди кои не втурнуваат во некаква совршена бура, како црква. Таквата состојба во која црквата се наоѓа во една совршена бура, јас се нареков вирот на животот. Сакале и некеле, ние постојано се наоѓаме во една таква состојба. Околностите се нешто врз кое никој од нас нема контрола. Не може да ги контролираме. Додека слушав една песна позната од Маверик, сите се вика Джайра или Јахве Јајра, и ги читав коментарите таму. Таа песна на некој начин пее за тоа како уствари Господ обезбедува, како Господ е оној кој ни дава, кој ни просто, кој е со нас постојано. Дури тогаш кога мислиме дека сме сами Бог е со нас. И ги читав коментарите доле на кои се постирани. И многу од тие коментари беа: мајка ми почина ненадејно. И така натаму, и така натаму. Ми диагностицираа рак. Луѓе кои биле во многу тешка состојба слушаат песната и добиваат надеж. Расте во ужасно семејство. Бев зависник, заврши во затвор. И тогаш ја најдав Господовата милост. Тоа е вирот на животот. Секој од нас се наоѓа во еден таков вирот на животот. Едноставно околности кои најчесто не можеме да ги контролираме. Како црква да живееме во едни такви околности? Каде се наоѓаш ти? Дали некој виор го има зафатено твојот живот и ја чувствуваш дека ја губиш контролата? Не знам дали се чувствувате така. Или си преплавен од нештата кои мораш да ги жонглираш постојано. И живееме во еден таков свет. Жонглираме многу топки. Во висоноставно си кажеш некој ќе ми падне и ќе стане катастрофа. Jednostavno многу работи. Деца, работа, роднини, па треба да се јавам таму, па треба да однесам тоа. Милион работи, жонглираме сите по 100 топки. Може во еден таков живот се наоѓаш. Или си преморен од бројот на луѓе што зависи од тебе. И во еден таков се живееме. Знаете, порано без толку лесна комуникација, луѓето кои зависат од тебе се во твојата непосредна близина. Сега има луѓе кои зависат од тебе, а се на 500 километри од тука. И знаеш дека зависи од тебе затоа што постојано сте во контакт. И тоа е понекогаш додава на притисок. Наставно, социјално си преоптеретен. Како нешто постојано да ти го испива животот од тебе. Или нешто тежи прекумерно и не можеш повеќе да го носиш.
Каков и да е вирот во кој ти се наоѓа животот, знај дека погледот или копнежот на телото да контролира, поправи, задоволи, заработи, води само во смрт. Ние немаме сила за да го живееме животот на еден таков начин. Може би сега не го чувствуваш тоа така. Си викаш, па окей, не е до толку. Но оно што не охрабрува апостол Павле е да го живееме животот и да одлучуваме за животот според крајната дестинација на серијата животни одлуки и поставеноста која завземаме сега. Може би гледаме само за следниот чекор. Кој е само следниот чекор? Да го исполнам за да ми помине тоа, ама после доаѓа следниот чекор. Па следниот чекор и следниот чекор. Ако така го живееме животот чекор за чекор, ние можеме во поглед ние немаме крајната дестинација каде уствари води тој пат. Каде уствари тоа чекорење нас не води. Имам еден пријател кој се занимава со стрелаштво, со лак и стрела и ме учеше како да користам лак и стрела. И многу интересно. И јас со сето свое срце и да сакам да ја погодам метата во центарот, доколку не направам серија чекори на поставеност на тело, дури знам и како треба да се поставам, држење на лакот, како се држи уствари лакот, затегнатоста на жицата, мора да знаеш како тоа да го правиш, смиреноста на дишењето, мислам дека тоа нема улога, има многу улога како дишиме додека го користиме лакот и стрелата. Ако не ги следам сите тие чекори до еден, јас ќе ја промашам метата. Колку и да сакам да ја погодам, ако не ги следам тие чекори, јас метата ќе ја промашам. Имајќи ја целта во видеокругот, целта на животот, не е доволно да се погоди таа цел. Се додека не го поставиме животот на начин на кој ќе оди кон таа цел и мислиме дека со нашата креативност некој ќе ја погодиме целта, тогаш се лажеме себе си. Гледајќи ја целта, дури да ја гледаме само целта, ако нашата поставеност или правецот на животот не води до таа цел, ние нема да стигнеме до таа цел. Животот многу пати кога разговарам со луѓе во црква, или кои имаат сомнежи некакви, или кои едноставно бегаат од овој момент. Јас сакам да кажам вака и му кажам тој многу сериозно. Животот е животен пат. Животен пат со одредена цел. Може би на самиот почеток, првите година, две, нема да приметиш многу разлика. Но колку повеќе си на тој животен пат, толку повеќе се разделува тој животен пат. Едноставно не може да останеш со иста природа со која си кога си со Бог, ако не одиш по тој пат. Не е можно. Животот е животен пат. Првите 2-3 години може нема да направат голема разлика. Но како и правата која се оддалечува од другата права, со дури и мал процент, едноставно патот ќе се оддалечи и нема да ја погодиме целта. Целта на животот, ако ги земеме Павловите зборови онака како што треба да ги земеме, целта на животот за кој сме создадени е живот и мир. Исполнетоста на животот и мирот кој доаѓа само од Бога. Тоа доаѓа единствено преку присуството на Божиот дух во нас. Која е вистинската и изворна улога на црквата? Многумина имаат различни очекувања од црквата кои ќе дојдат или како ја гледаат црквата. Некои очекуваат црквата да биде толерантна. Моментално тоа е модерно. Очекуваат црквата да биде толерантна, стилот да ги толерира различностите што и да е. Некои очекуваат црквата да молчи кога треба да зборува. Некои очекуваат црквата да се прилагоди културолошки, како и да е, филозофски да се прилагоди на тоа што е популарно. Има еден пример од историјата на Англија кога англиканската црква дозволила на жените да бидат свештеници. Британскиот премиер кажал вака: па време беше и црквата да разбере, демек има некаква приказна која треба да се развие и црквата стално касни, пошто нели стално некако чекор на нас и така натаму, касни ја чекаме се, ќе ја трпиме да дојде до тоа разбирање и така натаму и така натаму. Црквата е повикана да се врати секојаш назад кон изворот. И како минатиот пат ќе ви кажам сега и овој пат. Ова мене ми е малце реформаторска проповед. Тоа е едно од
начелата на реформацијата, назад кон изворот. Која е улогата на црквата во вирот на животот? Улогата е назад кон крстот, тоа кон оној кој беше на крстот. Тамо е нашата надеж. Но што вели Христос? Која е нашата улога? Мислам дека една од речениците кои Исус ги кажува во Новиот Завет, која резонира најмногу со Божјата активност во Стариот Завет, е реченицата која ние прифаќаме како понекогаш како наша утака кога ни е тешко. А во суштина таа реченица крие многу повеќе од колку што изгледа. Таа реченица не открива само нашата состојба, туку и нашата улога во светот. На самиот крај од Евангелието според Матеј, во моментот кога Исус се вознесуваше, тој ќе им каже на своите апостоли: "Јас ќе бидам со вас до крајот на времето." Искрено тоа си го често пати кажам кога ми е тешко. Викам, знаеш што, тешко, ама Бог е со мене. Тешко е, ама тоа е со нас, веди дека ќе биде со нас до крајот на времето. Некој од таа реченица ми стои како утеха. Убаво ми е да ја слушнам. Ајде да видиме кај се појавува таа реченица и зашто служи во Стариот Завет. Кој е моментот кога Бог го повикува Мојсеј да оди да го избави израелскиот народ. И Мојсеј, како минатиот пат, дебатира со Бог, едноставно не сака да оди. Знае дека треба да се соочи со фараонот, со Египет, со светска сила таму. После одреден разговор кој имаше Бог со Мојсеј, Бог му вели вака, а Бог рече: "Јас ќе бидам со тебе. Еве ти знак дека јас сум те испратил, кога ќе го изведеш народот од Египет, ќе му служите на Бог на оваа планина. Јас ќе бидам со тебе." Тоа беше важната работа која Мојсеј требаше да ја разбере. И Мојсеј ја разбра таа работа. Затоа што подоцна во истата книга Излез, кога Израел направи страшна глупост, направи златно теле и почна да му се клања, откако посведоче на сите тие работи кои Господ ги направи златно теле, вика: "Еве Бог кој те избави од овој египетската земја од робство, клањајте му се на овој Бог." И Бог во својот гнев вика: "Ќе го уништам народот." И Мојсеј, знаете што вика? "Господи, немој, затоа што Мојсеј е посредник." Тоа беше неговата улога, да се застапува за народот. Господ вика: "Океј, нема да го уништам народот, тогаш ќе ве пуштам во ветената земја, ама јас нема да одам со вас. Ќе пуштам ангел да оди со вас." Знаете што вика Мојсеј таму? "Господи, ако ти не одиш со нас, нема да одиме и ние." Мојсеј е научи таа улога. "Јас ќе бидам со тебе", значи тоа. Во Судии 6 глава, кога Божиот ангел доаѓа и го подига Гидеон за да го спаси Израел од мидијамците, Гидеон нормално како и Мојсеј, тој аргументира, едноставно не сака, вика: "Ама кој сум јас? Јас сум најмал во мојот дом. Мојот дом е најмал во нашето племе. Ние сме најмалото племе во Израел, мислам, нема логика. Најде некој од Јуда таму, тие што се големите, што може да имат цареви. Што јас тука?" Знаете што вели Господ? Господ му рече: "Јас ќе бидам со тебе и ти ќе ги поредиш мидијанците како еден човек. Јас ќе бидам со тебе." Ја прави најголемата разлика која постои во светот. Дали Бог е со тебе или Бог не е со тебе. Без разлика дали се соочуваш со фараонот или се соочуваш со огромна војска како што е мидијамската војска, јас ќе бидам со тебе е најважната работа. И единствената работа која уствари ќе направи разлика. Без разлика дали ти си опремен или знаеш, или имаш некаква историја, имаш некакво искуство, или имаш некакво познавање. Ништо од тоа нема да направи разлика. Јас ќе бидам со тебе е најголемата разлика во секоја животна ситуација. Јас ќе бидам со тебе, верували или не, е најважната функција која црквата има денес во светот. Најважната функција. Јас ќе бидам со тебе. Присуството на Божиот дух во тебе е најважната работа која ти имаш да ја направиш за светот. Искрен ќе бидам. Многу долги години, не знам зошто, многу од тие христијански духовници во историјата инсистира на молитва и читање на Божиот збор, на таа приватна побожност, на тој приватен духовен растеж. Не знам зошто инсистира. Дали да знам повеќе, дали да можам малце подолго да се молам од 30 секунди. Не знам зошто инсистира. Но сваќам една работа. Како новозаветна црква се наоѓаме во една интересна ситуација.
Ние се наоѓаме во една улеснителна околност затоа што нема жртвен систем. Тоа е многу добра работа. Јас како пастор си викам, ако сум бил свештено лице во Стариот Завет и треба стално да жртвувам јагниња, волови, цело време со крв, ја не знам како ќе живеев реално, мислам. Изгледа ќе бев истравматизиран до крај, не знам. Фала на Господ што живеем во Новиот Завет, само тоа ќе го кажам. Олеснителна околност е што нема жртвен систем и нема храм. Тоа е олеснителна околност. Но голема одговорност е тоа што храмот Божи е таму каде што си ти. Тоа е веќе голема одговорност. Има олеснителна одговорност. Има олеснителна околност. Има една голема одговорност. Ти си Божиот храм во светот. Божиото присуство во светот. И сега ме прашам лично, и се прашам и самиот себе си. Дали Божиото присуство е таму кај што си и каде одиш ти? Или има места во твојот живот каде Божиото присуство не е? Или барем посакуваш да не е? Каков е твојот живот? Зошто е тоа важно? Затоа што спасението, за кој проповедаме неуморно, не е само за нас, туку преку нас за целиот свет. Приказната за спасението не завршува на нашата адреса. Господ преку нас сака да го спаси целиот свет. Не како Исус што го спаси целиот свет, но како негови апостоли, како негови пратеници и сведоци во овој свет. Во вирот на животот најважната работа не се околностите. И на Мојсей и на Гидеон околностите беа целосно против нив. Туку дали Бог е со тебе и во тебе или не. Тоа е најважната работа. Духовна побожност, секојдневна духовна побожност, читање, молење, па мислам сам дека само тоа нас не гради. Проповедта на Живко во недела може само да не упати. Нема да ве изгради духовно. Може да ви ја објасни верата, да ве поттикне кон чекорна вера. Но вашата вашиот духовен растеж зависи од вас. И дали времето го поминувате со Бог или не го поминувате. Единствено така црквата расте, ја завзема улогата која уствари ја има во овој свет кога доаѓа вирот на животот. Таа е присуството Божјо на земјата. Таа е јас сум со тебе, не се плаши. Додека размислав за оваа проповед и додека ја спремав, верувам дека Бог ме водеше кон сите овие текстови кои ги прочита до сега. И што еднаш Бог ми зборуваше за тоа што уствари ја прави вистинската разлика. Вчера имав роден ден и веројатно ќе ми пеат на крај, сега да не размислам. И моето прекрасно семејство ми даде еден убав поклон и бев благословен најмногу од текстот кој тие го напишаа. Затоа што беше во контекстот што треба да го проповедам. Недоговорено. Еве го текстот кој ти ми го дадоа. Од Исус Навин, 1 глава, 9 стих. Еве, ова ти заповедам јас, вели Господ. Биди цврст и храбар, не плаши се и не се ужаснувај, зашто Господ твојот Бог е заедно со тебе, каде и да одиш. Искрено се молам, тоа да биде вистина во мојот живот. На каде и да одам, Господ биде со мене, затоа што тоа е прави најголемата разлика. Не е тоа што Живко ќе го каже, не е тоа што Живко ќе го размисли или ќе биде паметен, туку Божјото присуство во мојот живот ќе направи вистинската разлика. Нека се молиме тоа да биде вистина за оваа црква и за секоја црква, чиј Господ е Исус Христос. Ајде се молиме за крај. Татко наш небесен, Ти благодарам, Господи, затоа што Ти ги исполнуваш Твоите ветувања. И Господи, како што Ти кажа, верувам дека тоа е вистина, дека Ти си со нас до самиот крај. Господи, верувам дека ова ја прави најголемата разлика. Твоето присуство во нашиот живот. Твоето присуство преку нас во светот, Господи, ние сме тој подвижен храм кој се движи низ целиот свет. Тоа Твое присуство, кое пред се е толку очигледно во Твоите деца, кои секојдневно размислуваат за Твој збор, како што вика псалмистот во првиот псалм. Блажен е човекот кој размислува за Божиот збор,
кој го чита, кој го проучува, кој го впива, тој како дрво посадено до извор, неговите лисија никогаш нема да овенеат. Господи, еден таков живот ти не повикуваш. Затоа што сакаш преку нас, спасението не е само за нас, туку преку нас да допре до целиот свет. Господи, те молам, нека Твоето присуство биде во нас. Нека јас сум со Тебе биде заштитен знак за нашиот живот. Нека луѓето тоа го посведочат. И нека Господи Боже мој Ти одадат чест и слава на Тебе, Господи. Се оставаме Боже мој во Твоите таткови раце. Амен.